1950 земјоделци поднеле барање за субвенции за програмата за директни плаќања за 2020 година, информираат од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани. Рокот за поднесување на барање за пријавување на субвенции за програмата за директни плаќања истекува на крајот на месецов, односно на 31 јули. Со цел да им се излезе во пресрет на земјоделците кои што сакаат да поднесат барање за субвенции, подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе работи и утре, сабота, со редовно работно време. Поднесувањето на барањето може да се изврши електронски, односно самостојно од страна на барателите со регистрирање во системот на веб страната на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, каде што е оставено упатство за аплицирање. Оние земјоделци пак кои не можат електронски да поднесат барање или имаат потреба од помош при пополнување на електронските барања, може да се обратат до подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кои ќе им стојат на располагање за сѐ што ги интересира во врска со поднесување на барањата. Се објавени телефонски броеви на раководителите на сите подрачни единици со цел земјоделците да имаат можност и телефонски да побараат помош.